Полузатворен градски пазар ќе има Штип на пролет. Работите започнаа денес, а тој ќе чини 10 милиони денари. Очекувам, еве, некаде на пролет, со оглед на тоа што освен градежните активности за бетонирање на платото, поставување на стопи, исто така ќе следат активности за поставување на конструкција. Некаде во пролетните месеци да завршат сите овие активности и потрошувачите, но и продавачите практично да имаат многу посовремени услови кои што ќе бидат на задоволство на сите. Дополнителни 3 милиони денари ќе бидат инвестирани во паркинг простор и уредување на околните површини, што вкупно е 13 милиони денари, изнесе градоначалникот Иван Јорданов. Но, дополнително за создавање на паркинг простор, за секако асфалтирање на сервисната улица наоколу и за уредување на, еве да кажам, површините наоколу градскиот пазар, ќе бидат потрошени дополнителни средства, некаде околу 3 милиони денари, така да очекувам со оваа инвестиција, како што напоменав пред малку, драстично да се подобрат условите за сите корисници на градскиот пазар. Ќе напоменам исто така дека и тезгите кои што ќе бидат поставени, ќе бидат нови модерни тезги кои што ќе доликуваат на новиот полузатворен пазар. Во меѓувреме, пазарните активности се одвиваат на делот од веќе полупокриениот дел од пазарот.